сакала пред да проговорам нешто за книгата, да кажам дека само како влюбеник во книгата, како книжевник ги поздравувам ваквите средби, конкретно саемот нели на книгата, затоа што верувам дека литературата и воопшто културата се одлични сегменти преку кои можат да се пренесат вистинските пораки, културните вредности. Издавачката куќа Вермилион одлично се вклопува во овој дел, затоа што таа трета година поред учествува на конкурсот преку превод во програмата за култура на Европската Унија. Промовира, преведува и представува дела од домашни и странски автори, главно од малите култури. И тоа се книги кои што секако согласно со она што и Европската Унија нели го промовира како вредности, кои ги промовираат меѓународните, меѓучовечките разбирања, секако и културата на мирот. Оно што за мене е посебно, да речам, симпатично е тоа што сите изданија на Вермилион се печатени на рециклирана хартија. Е сега, нели како што налага некаков ред бонтон, сакам сосем анакусо да ви ја представам нашата гостинка, Iren Nigg, која ни доаѓа од Лихтенштајн. Јас не сум човек кој што се задржува многу на биографијата на авторите. Сакам предизвик да ми бидат нивните дела. Ќе го кажам оно што мислам дека е интересно за неа. Таа е човек кој што долги години патувала, работела како новинар и пиар во многу агенции, објавувала куси прозни текстови во повеќе магазини. Првата нејзина книга е објавена во 1988 година. Ќе се обидам да го изговорам насловот на германски, Фиберцајт. Предпоставам дека е добро го изговорив. Во 2005 година 19 нејзини куси и прозни текстови се поместени во една антологија на регионални автори. И 2006 година ја пишува книгата «Зборообразувајќи ги местата», книга која што во 2011 година Европската Унија ќе ја награди со наградата за литература, значи една година подоцна од како оваа награда ја доби нашиот автор Гоце Смилевски. Значи, ова е моја прва средба со парче од културата на Лихтенштајн и за мене тоа беше така, еден интересен предизвик да се... да ми се разбуди љубопитството воопшто за Лихтенштајн, за културата, но и за Iren Nigg како авторка. Љубопитството беше уште повеќе засилено кога, барајќи нешто за неа, најдов на едно интересно интервју, правено по повод наградата, значи, во кој таа на шармантен начин одбива да зборува за своето пишување и практично на новинарот, наместо да му одговори на прашањата што пишувате, како пишувате и така натаму, нели новинарите знаат да поставуваат такви прашања, станува и му отпејува дел од книгата. Јас искрено се надевам дека и денеска ќе се случи тоа, дека таа ќе ни отпее нешто. Се надевам дека нема да ми забележи што јас ќе зборувам и верувам ќе ми биде благодарна и таа и вие сите што нема да пеам, верувате, тоа лошо го право. Е сега вака моето прочитување на книгата од Iren Nigg, зборообразувајќи ги местата, го нареков звучна книга на играта и сега ќе се обидам тоа никако да го аргументирам. Зборообразувајќи ги местата е книга игра. Авторката Nigg игра најпрвен со зборовите, со нивната звучна страна, со нивната моќ, со ритамот и мелодијата. Со звучната слика што тие образуваат наредени еден до друг, секој подложен на посебна интонација и секој поврзан со одреден интерпункцијски знак. Ова е мощно интересно затоа што и во македонскиот превод е задржана интерпункцијата, значи во оригинал, како графичка слика на она што представува книгата. Така во ни страниците, верувам ова било предизвик за преведувачката за Ксенија Чочкова посебно, така што низ книгата можете да сретнете точки, запирки, прашалница, а најмногу од се и звичници на места каде што најмалку ги очекувате. Тие ќе ве изненадат, ќе ве натераат на момент да сопрете, но и да се вратите уште еднаш да прочитате. И тоа не е случајно, се додека не сватите дека токму тоа е дел од играта.
Значи, се што досега сме сметале дека е читање, она во обичаеното, читање во себе и за себе, тука не поминува, кај Ирен Нигг. Значи, во најавата за незиното доаѓање пишуваше дека авторката ќе чита и ќе пее, и мене некако ми олесна кога го прочитав тоа, затоа што сватив дека ми се потврдува првичниот впечаток, дека зборувајќи ги местата не може да се чита, туку дека таа е предизвик и потик да се интерпретира гласовно, дека е предизвик за танц или, ајде да се изразиме модерно, за некаков перформанс. Е, сега јас ќе се обидам да, нели, ќе ризикувам да прочитам еден сосема кус фрагмент, со наслов како фрагмент, за да добиете впечаток за што станува збор. А не знам колку звездички стојат. Април, ти сезаме, отвори се. Покажи ги твоите богатства, ти невидлив пушти глас. Повторно мириса. Некои ставаат дрвени цвекиња во своите сакси, може би затоа што се убави. Цвекињата на одекот. Дали светот е одек? И не знам уште колку светови има. Април, април. И гулабите на пепелашка се вредни. Повик на прослава, брезите и глолисните дрвја зрачат. Е така, една можна интерпретација на незината книга секако гласовна, но се надевам дека од ова добивте впечаток за уште еден битен дел за ова дело, за книгата, а тоа е нели нагласено и со самиот наслов, зборообразувајќи ги местата. Имено Ирен Нигг трага по зборовите со кои може да ги означи нештата и работите и притоа да ги слушне, да ги чуе, дури потоа да им даде посебно значење. Затоа што таа, како и многу креативци кои што веруваат во синкретизмот, најчесто нели ова им се препишува и на поетите, но јас би рекла и на магионичарите, веруваат дека човек си ги зборообразува местата, односно дека човек си го одредува местото преку собствените зборови. Така сега доколку го сфатиме ова како некаква дефиниција и го прифатиме нели, тогаш многу јасно ќе ви биде дека една ваква реченица може да биде и совет. Кога би имал човек 2-3 збора, би можел да напише кикиритково писменце. Би можел да изеде куп јатки. Зборообразувањето кај Ирен Нигг е алхемија и преку неа може да се добие уште еден 13-ти месец полн љубов и љубопитство, полн специфични мириси. Обидете се да изговорите зборови како шумоодење, соносеќавање или обидете се да ви јоргованува нешто во нос. Уште еден восхитувачки момент во ова дело е восхитот, фасцинацијата од природата. Целата книга просто шуми, се бранува, мириса на лисија, дрвја, цветови, жерави, птици и море. Нигг има еден поклонинички однос кон природата. Нараторот или гласот што раскажува, кој не е тешко да го поврзате со самата авторка, често во прво лице еднина вели: «Јас сум мај, април, јас сум сонце и ливче». Истиот тој глас можете да го најдете на секоја страница од овој прозен текст, излегува одзад некое дрво, некое ветре или некое облаче, бидејќи природата е дел од играта, во зборообразувајќи ги местата. Играта е весела, ненаметлива, потикнувачка и природна, како што им е природна, само на децата. Токму таква игра, пишува Ирен Нигг, при тоа претворајќи го и самиот процес на пишување во игра. Најчесто во танц и тоа онаков убав, отворен, наивен, блескав и детски. Сушност доаѓаме до тоа дека детската перспектива е можеби клучна и најважна во читањето на зборообразувајќи ги местата, односно при интеракцијата со оваа книга. Авторката, градејќи ги текстовите, ја користи таа детска визура, детската наивност и гледањето на нештата, и пред читателите отвора свет на кој му се потребни детски очи. За книгата може да се каже и дека е волшебна, не само затоа што подсетува на бајките и сказните и ги има нивните клучни елементи, туку јас овде волшебно го користам и како епитет, за да изразам степен на возбудливост и убавина што читањето го носи. Го споменав зборот дете, тој е многупати споменат во самата книга, исто колку што и игра и танц. И тука доаѓа нели на знаката дека книгата е продукт на издавачка куќа која што се занимава со
литература за деца и млади, но мене ми останува дилемата дали книгата е за деца или за возрасти. Јас дилемата и прашањето ќе ги оставам како отворени, ќе ги оставам секој читател сам да си ги одговори, но едно сум сигурна дека за да ја прочитате, ви е потребно да пораснете колку едно дете. И за крај ќе завршам со зборови од самата книга. Сега ќе погледнеме низ прозорецот надвор и ќе зборообразиме нешто убаво. Ви благодарам. Me and techniques, okay. Stravo. In Lichtenstein, we would say hoi. Hoi. Thank you very much for being here. It's incredible. Just blagodaram. Thank you. I'm not the one to talk mucho, muchísimo. And she said already, I really don't like to talk about me and myself and the world or anything, because for the simple reason, to me it's like a flogging to death, the only important one in the story, and that's what is it? This one. it seems to me as if you invited, for example, if you invited a child with a beautiful voice, let's say, for example, and it would be accompanied by his mother, and then his mother would talk all the whole time, and the poor child, what did he come from for? But still, I might say some words as an example. Just a second. You know, quantum physics. And don't worry, I don't know anything about quantum physics, and I'm sure I wouldn't understand anything, but what I'm fascinated about is the translation of quantum physics on life. And quantum physics says, for example, that there is a countless number of waves, and nothing happens until the moment you draw your whole attention on one of them, and then it turns into a particle. And that's exactly the same in life. There are maybe not countless, but lots of possibilities for us to create our life, every day even. And only if we draw our whole attention to what we want, that's the one to become true, real. Yeah, I hope you will like my particle, this one. And it also depends on the way you draw your attention on something you want. Goethe says, feeling is everything. And of course, Goethe is right. He's always right. for example, if I say table, or if I say table, or if I say table, three different worlds. My mother is great. She used to help herself always by creating her own expressions. And yeah, I remember one example. For example, it's forbidden to use curse words. People mustn't curse. But as we are human, sometimes we simply need to get rid of certain feelings. So you know what she did? She invented her own curses. For example, she goes, Himmele vergefis, which means, you'll never find out, Himmele vergefis means little sky of Gefis, and Gefis is a little village near the Austrian border. Things like this. So that's actually quantum physics and Goethe. And, yes, and when you go for your particles, you'll meet Seneca, who said, if you don't find sky in yourself, you won't find anywhere. That's all I'd like to say. Okay. Не сакам да зборувам. Не сакам да зборувам за моето пишување, затоа што тоа е очигледно преку книгата. Ми се чини дека тука имате покането, како да имате покането дете кое што е придружувано од својата мајка и тоа дете пее
Меѓутоа, кога мајката зборува, па и не е така сирото дете, не баш така весело пее. Но оно што сакам да го кажам се неколку збора. Например, ќе ви кажам за исто како квантната физика. Не се разбира многу во квантна физика, меѓутоа квантната физика се преведува во животот. Според квантната физика има безброј начини и ништо не се случува. Се додека не се фокусира вниманието на еден начин и од тој начин не се изведе една честичка. Истото се случува и со животот. Ние го создаваме нашиот живот. Се додека не се фокусираме на едно нешто, тоа нешто не може да стане реално и сето тоа зависи од нас самите. Гете всушност кажал дека се чувствува се. Например, ако кажам маса на еден или на друг начин, ако кажам маса или маса, сето тоа се три различни збора. И оно што е интересно всушност во овој процес на зборообразување е мојата мајка. Таа е одлична. Таа си создаваше своји изрази. Например, беа забранети псовки и клетви, па бидејќи сепак сме луѓе и треба да се ослободиме од различни чувства, таа си измислуваше своји псовки и своји клетви, сето тоа за да се ослободи од нервозата. Така што оно што сакам да го кажам е да ги истражуваме нашите честички самите, сами да си ги зборообразуваме местата. Okay. We start with a small one called Wie ein Fragment. Und weiß nicht, wie viel Sternlein stehen. April, du Sesam, öffne dich. Zeig deine Schätze her, du Unsichtbarer. Lass dich hören. Es duftet wieder. Manche stecken Blumen aus Holz in ihre Töpfe. Vielleicht, weil's schön ist. Echoblumen. Und ist die Welt ein Echo? Und weiß nicht, wie viel Welten sind. April, April. Und Aschenputtels tauben fleißig. Man hat zum Fest gerufen. Die Birken und die Lärchen strahlen. Und Regen. Die Menschen, Figuren aus meinem Traum. Die schön geträumten Lachen. Einer hat die Augen. Warum spricht er nicht mit mir? Ach, Fehler in meinem Traum. Und Schnee und Kirschbaumblüten, Rauch in den Kaminen. Wenn man die falsche Frage stellt, bekommt man keine Antwort. Man fragt, Storch oder Kranich? Und wartet. Und es kann Jahre dauern. Und man hört nichts. Warum? Weil's der Flamingo ist. Jahre. Zum Glück kann das Wunder nicht anders als zu geschehen. Und steht der Wald und Bärlauch gibt er her. Ach, Sternlein, solche Gräser, Regentropfen, Liebe. Ich habe viel zu tun, viel zu verlieren. Како фрагмент? Ах, а не знам колку звездички стојат. Април, ти се за ме отвори се. Покажи ги твоите богатства, ти невидлив. Пушти глас. Повторно мириса. Некои ставаат дрвени цвекиња во своите сакси. Може би затоа што се убави. Цвекињата на одекот. Дали светот е одек? И не знам колку светови има. Април, април. И гулабите на пепелашка се вредни. Повик за прослава. Брезите и голисните дрвја зрачат. И дошт. Луѓето фигури од мојот сон. Убаво сонуваните се смеат. Еден ги има очите. Зошто не разговара со мене? Ах, грешка во мојот сон. И снег, црешите цветаат, дим во камините. Ако го поставите во грешното прашање, нема да добиете одговор. Ако прашате штрк или жерав и чекате, може да трае со години, а да не слушнете ништо. Зошто? Бидејќи тоа е фламинго. Со години. За среќа чудото не знае поинако отколку да се случи. И тивка е шумата и дава мечкин лук. Ах, звездички, такви треви, дождовни капки, љубов. Морам многу да работам, можам многу да изгубам. Kleine Fuge. Warum sind Steine grau und die Delfine? Ah, Weidenkätzchen bald. Hat jemand Fugen komponiert? Nichts fehlt, auch Katarakte sind dabei und Mandeln, Garben. Solche Leute sind in der Sprache, mir scheint, es wimmelt von Agenten. Die Weide, die Eingeweide,
Die Fesseln, die Fesseln, die Fugen. Ich will nach Hause. Ich zähle auf drei. Bin ich schon dort? Ich zähle auf vier. Der Körper, diese ausgeklügelte Idee. Kehle, Fesseln, Mandel, Trommelfell und Damm. Eine kleine Erde, auch Schlüssel, Flügel sind dabei. Die Iris blüht. Und hinterm Zwerchfell wird der Himmel sein, ein sagenhaftes Land. Wie kommt man hin? Wirbel um Wirbel die Säule hoch und dann der freie Fall? Und die Plejaden, der Orion, der kleine Prinz? Ich zähle auf fünf. Ein schönster wird mein Gefährte sein. Ich zähle auf sechs und sieben. Ich zähle auf acht und neun. Verkleidet in dem Erdkostüm werde ich ihn dennoch kennen. Aus den Augen wird er schauen. An den Wurzeln wird er kitzlig sein. Wie wir uns fügen. Den freien Fall wird uns die Iris widerspiegeln. Kommt er als Gärtner, Bauer, Zimmermann? Wird er mir Weidenkätzchen bringen? Ich zähle eins. Der kleine Prinz, ich höre ihn lachen. Bei der Rose wird er sein. Er gibt dir Wasser. Er wird vom Fuchs erzählen, von solchen Leuten. Мала фуга. Зошто камењата и делфините се сиви? Ах, врбови реси, наскоро, некој компонирал фуги. Ништо не недостасува. И катарките се тука, и бадемите, сноповите жито. Ваквите луѓе се во јазикот. Ми се чини врио од агенти. Ливадата, утробата, окувувањата, окувувањата, фугите. Сакам дома, бројам до три. Таму ли сум веќе? Бројам до четири. Телото, оваа софистицирана идеја. Грло, окови, крајници, ушно тапанче и брана. Мала земја и клучеви. Има и грилја тука, ирис од цвета. И за дијафрагмата ќе ми биде небото, легендарна земја. Како се доаѓа до таму? Пршлен по пршлен, високо по орбитот и по тоа слободен пат? И плејадите. Орион, малиот принц. Бројам до пет. Најубав ќе биде мојот сопатник. Бројам до шест и седум. Бројам до осум и девет. Преоблечен во земјен костум. Сепак ќе го препознаам. Ќе гледа од очите, ќе биде скокотлив на врвовите. Како ќе се споиме? Ирисот ќе ни го отслика слободниот пат. Ќе дојде како градинар, како земјоделец до грамаджија? Ќе ми донесе ли врбови реси? Бројам еден. Малиот принц. Го служам како се смее, сигурно е кај розата. И дава вода, ќе ја раскажува за лисицата, за вакви луѓе. Silberglöckchen höre ich, es sind die Birken und die Pappeln, Sommer ist. Bloß keinen Schmetterling berühren, es wäre sein Tod. Erdbeerblätter im Wald, und heb ich eine Rinde auf, darunter stellt sich jemand tot, ein kleiner Frosch spielt braunes Klötzchen. Und heute ist Sommer, Sonne und See, und dampfen Kuhleiber nach dem Abendschauer, ihre Wirbelsäulen ziehen Linien überm Grund. Hinlegen im See, mag mich die Sonne saugen. Und jener mit den gelben Augen mag mein Mann sein, heute, morgen, morgen Nacht. Sonnenwinde, Sonnenwinde mögen sein. Wer ist der Kreis? Wer schaut aus diesen gelben Augen? Ich sehe die Mongolei, ich sehe wilde Pferde. Ach, Bärensommer, du, darf ich dir einen Schmetterlingskuss geben mit den Wimpern? Man findet Rosenquarze in der Mongolei. Einfach so, beim Gehen, wurde mir gesagt. Und ein Mädchen dort heißt Oyenga. 10 Jahre ist es alt. Ich leg die Rinde so sanft wie möglich auf den kleinen Frosch zurück. Beinahe wäre ich traurig. Warum weiß er nicht, dass ich ihm nichts tue? Gewiss gibt's keine Frösche in der Mongolei. Und Blaufederchen und Schmetterlinge? Im Herbst, im Winter, endlich! Hört dir das Bäumchen auf zu winken. Du Mongolei, du, winken. Oyenga. Er kost mich, er gibt mir schönste Wörter. Das Blaufederchen kommt auch von ihm. Alles weiß er, die Gesetze. Schmetterling, denk an die Überlichtgeschwindigkeit. Es hat nie einen Frosch gegeben. Wir sind schon immer dort. Wir sind schon immer an der Quelle. Dort muss die Bedeutung sein. Lebkuchen. Und eine Leichtigkeit, ein Blau und Schmetterling, der Kuss.
Бакнежот на пеперутката. Сребрени звончиња слушам, тоа се брезите и тополите. Лето е. Само да не допрам некоја пеперутка. Тоа би била низината смрт. Лисија од јагоди во шумата. Кревам една обувка. Под неја некој се преправа дека е мртов. Една мала жаба изигрува кафено трупче. А денес е лето, сонце и језеро. И телата на кравите испаруваат по вечерниот порој. И вни тербети повлекуваат линии над земјата. Да легнам во езерото, нека ме впие сонцето. И оној со жолти очи, нека биде мојот маж денес. Денес, утре, утре вечер. Соларна радиација, нека има соларна радиација. Кој е кругот? Кој гледа од овие жолти очи? Ја гледам Монголија, гледам диви коњи. Ах, мечкино лето ти! Смеам да ти дадам еден веружен бакнеш со клетките? Во Монголија има розов кварц. Едноставно така, меѓу другото ми беше речено, и едно девојче таму се викао Јенга. Има 10 години. Обвивката ја враќам колку што е можно понежно врз малата жаба. Речи си и се растажувам. Зошто таа не знае дека нема ништо да ја направам. Сигурно нема жаби во Монголија, а сини пердувчиња и пеперуги. Наесен, назиме. Конечно, дрвцето престанува да мафта. Ти, Монголија, ти, да, мафтање, Јенга. Таа ме милува, ми ги дава на јубавите зборови. Синото пердувче исто така потекнува од неа. Таа знае се, законите. Пеперутко, мисли на брзината побрзо од светлината. Никогаш немало жаба, ние секогаш сме таму, ние секогаш сме на изворот. Таму мора да е значењето. Божикен колач, една леснотија, едно синило и пеперутка. Бакнежот. Ништ вајси, ништ. Von Plus und Minus hat sie keine Ahnung. Und kommt man ja mit links und rechts, mit oben, unten und mit Grenzen, huch, schüttelt sie die Wörter ab. Chinesisch brummelt sie, Chinesisch. Und wiegt und schüttelt sich die kleine Glocke und hört sich selbst. Ein Ton und glücklich ist sie wieder, ganz ohne Wörter. Naiv noch. Nichto ne znae toa, nichto. Нема поем од плюс минус, а ако некој му се приближи со лево и десно, со горе и долу и со граници, уф, ги отфрла зборовите. Кинески, мрмори кинески, и се лула, и се тресе малото звонче, и се слуша себе си, тон. И повторно е срехно, без ниту еден збор. Now two little excerpts of the larger text in this book, My Land. Мојата земја. Okay. Wenn ich beim Weizen bin und bei den Gräsern, ist alles gut. Ich frage immer, ob ich sie berühren darf. Sie neigen sich mir zu. Bei ihnen stillt mein Herz. Und bei den Buchen und den Lerchen, bei den Käfern. Den einen wirft die Sonne Kupfer auf den Panzer, aus den anderen holt sie Grün und Gold hervor. Wie fein nun ihre Flügel sichtbar werden, die Gräser blühen. Da liegt ein Sternlein auf der Erde, das bin ich selbst. Splitternackt habe ich den Körper ausgezogen, Beine, Arme ausgebreitet, damit die Sonne mich erkennt. Und sie durchflutet mich mit großer Kraft, bei der kleinen Schnecke dringt sie ein. In großen und in kleinen Wellen durchdringt sie mich, ein solches Lächeln holt sie in mein Gesicht. Die Erde, sie nimmt das Sternlein an, die Lichtung scheint zu beben, der ganze Wald. Das Sternlein atmet, lächelt, atmet, endlich nimmt's den Duft der Erde an. Jetzt ist, jetzt, im Juli. Кога сум девченицата, кај тревите се е добро. Секогаш прашувам дали смеам да ги допрем. Тие ми се наклонуваат. Кај нив се успокојува моето срце. А кај буките и во лисните дрвја, кај бумбарите, на едните сонцето им фрла пакар врз оклопите, кај другите го истакнува зеленото и златното. Колку хубаво видливи стануваат нивните крилја. Тревите цветаат. Тука лежи звездичката на земјата, тоа сум јас лично. Сосема гола, го совлеков телото. Нозете и рацете расширени, за да ме препознае сонцето. И тоа ме облева со голема сила. Се пробива низ малиот полжав, ме пронижува во големи и мали бранови. Каква насмевка доведува на моето лице, земјата.
Таа примат звездичката. Чистинката се чини дека се тресе целата шума. Звездичката диша, се смешка, диша. Конечно го поприма мирисот на земјата. Сега е. Сега е. И јули. Und es ist wahr. Und wahr es. Die Rebe muss geschnitten werden und kommt in große Not. Das zwingt sie, ihre Wurzeln tief zu schlagen. Unsäglich ist ihr Schmerz und reich ihr Wein. Singen will ich, singen. Da ist das Eldring, lalala. Das wird kein Zufall sein. Die Wörter sind zum Glück vergessen und nur die Melodien sind geblieben, lalala. Und rauf und runter, wie im Leben und Wärme wird. Und mir kommt vor, ich sei nur Herz und Stimme, lalala. Der Kehle wird's zu viel, sie mahnt mich, langsam. Etwas wie Menthol lässt sie entstehen. Aber wohin denn mit dem Fühlen? Nun weiß ich's, spielen. Ich will mein Land und mich erspielen mit dem ganzen L. Und das ist Freude, Liebe. Ganz leicht wird man dabei. Doch ernsthaft wie ein kleines Kind muss man beim Spielen sein. Der Tisch wird wie von selbst gedeckt. Und lang, ganz lange muss man nicht ins Bett. Vorher noch einmal spielen. И вистина, и вистина. Виновата лоза не мора да биде подкастрена и е во голема неволја. Тоа ја присилува да ги пушти длабоко своите корења. Неискажена е низината болка и богато низиното вино. Да пеам сакам, да пеам. Ла е внатре, ла-ла-ла. Тоа сигурно не е случајност. Споровите за среќа се заборавени и останале само мелодиите. Ла-ла-ла. И горе и долу како што битува во животот и топлината и мене ми се чини дека постојат само срцето и гласот ла-ла-ла. На грлото му доаѓа премногу, ме опоменува, бавно. Настанува нешто како ментол, но што да правам со чувствувањето? Сега знам, да играм. Сакам да ја разиграм мојата земја и себе си со целото ла, и тоа е радост, љубов. Човек станува многу лесен, но мора да е сериозен како мало дете во играта. Масата се покрива како самата од себе и долго, уште многу долго, не мора да одам в кревет. Предходно ќе поиграм уште еднаш. That was funny. La la la, la la la. Die schönste Geschichte ist die Ombra Maifu Geschichte. Schatten nie gewesen. Ombra Maifu. Und wenn sie gesungen wird mit einer solchen Stimme und wenn das Wasser über die Steine kräuselt, die Sonne verspricht. Die Sehnen und die Venen, alle meine Leute hören mit. Verkleidete. Тон. Најубавата приказна е Ombra Maifu приказната. Никогаш не имало сенка, Ombra Maifu. И кога се пее со еден таков глас, и кога водата се свива по камењата. Сонцето ветува, жилите и вените, сите мои луѓе слушаат, маскирани. Gelassenheit. Wenn man etwas loslässt, hat man es verlassen. Bloß kommt dann das Verlustsyndrom und redet einem ein, man sei verlassen. Sofort dem lieben Gott melden. Опуштеност. Кога нешто ќе ослободиме, сме го напуштиле. И тогаш одеднаш се појавува синдромот на загуба и не убедува дека ние сме напуштените. Тоа веднаш треба да му се пријави на милиот Бог. Geistesgegenwart. Der Futur 2 ist so ein Ding. Ich werde geliebt haben. Die Früchte werden reif geworden sein, alle. Dagegen hört sich Futur 1 viel weiter fort an. Ich werde leben. Die Früchte werden reifen. Es hört sich an, als würde es nie geschehen. Nie. Dass Früchte reif geworden sind im Perfekt, ist reine Zeitvergeudung, Illusion. Längst vorbei. Eine Geschichte, sie hält uns auf. Man könnte sich wohl helfen, man müsste nur immer geistesgegenwärtig sein. Ich liebe und die Früchte reifen, alle. Und schon fühlt man, wie die Macht der Gegenwart zu wirken beginnt. Aber der Futur 2 ist doch ein Ding. Присебност на духот. Условниот начин е нешто особено. Ке сум љубела, овошките ке созреле сите. Наспроти него, идното време се чини како далечно. Ке љубам, овошките ке зреат. Дејствува како никогаш да нема да се случи. Никогаш.
дека овошките созреале во минатото е чисто губење на времето, илузија. Одамна поминала оваа приказна, не издржала. Човек може да си помогне, но секогаш мора да е присебен. Јас љубам и овошките зреат, сите. И веќе се чувствува како моќта почнува да действува во сегашноста. Но условниот начин е сепак нешто особено. Am liebsten wir. Auf dem Weg zur Pfälzer Hütte sind wir an Peru vorbeigekommen, für einen Augenblick und auch am Meer. Wie kommt Dünengras denn auf den Augstenberg? Von oben schauten wir auf Gritsch hinunter. Sehe ich die Alp, weil sie ist, oder ist sie, weil ich sie sehe? Uralte Frage. Und mein Bruder, schöner könnte ich gar nicht sehen. Vor einem Monat waren wir auf Kuschk. Melig, rief er, melig schauen diese Berge aus. Und als ich lachte, meinte er, ja, das ist ein Wort für dich. Meinst du nicht, du kannst es selber brauchen? Hm, vielleicht, mal sehen. Und die Gemse, dieser Schatz, ist nicht weggelaufen, im Gegenteil, sie hat sogar zu fressen angefangen. Zum zweiten Mal sehe ich meinen Bruder heute in den Himmel gehen und zum zweiten Mal vertreibt er ein Gewitter. Er treibt es einfach über unsere Köpfe weg und weiter. 26 Jahre war ich nicht mehr hier. Dass ich mich aber nicht erinnere an die Wege, Höhen, Täler, nur zwei Fotos sind gestochen scharf in meinem Kopf. Mit Peru ist das genaue Gegenteil. Peru ist wirklich. Peru erinnere ich ganz genau. Auf einem der zwei Fotos schaut einer mit goldenem Haar und einem Lächeln zu mir zurück. Im Naftal ist es entstanden. Oh, das Naftal. Wie eine Welle rollt der Berg herunter. Höchste Kunst. Da hatte einer alles andere als Angst. Wir gehen. Eine einzige Neckerei sind diese Berge. Jemand spielt mit uns. Wenn der Weg nur einmal biegt, schon ist ein Berg verschwunden. Ob diese Höhen, Tiefen einen wahren Namen haben? Seid ihr Millionen? Auf Gritsch drei junge Pferde. Die Alp ist, was ich denke. Und was ich denke, sehe ich. Ich sehe die jungen Pferde. Wohlig grasen sie. Ist Arnika dabei? Den Schweif lassen sie sausen. Ich sehe den Himmel. Ich sehe meinen Bruder. Und die Rapunzel, Indigo. Ich sehe unglaubliche Geschöpfe. Da hatte einer alles andere als Angst. Zu denken, zu erschaffen. Zu lieben. Was ich denke, sehe ich. Oh, ich sehe ein Spiel auf der Telhöhe. Zwei Welten sind, ein Gatter nur dazwischen. Die eine Welt ist Wind und grün und hoch und wagemutig Sausewind und nah am Himmel. Die andere ist ohne Laut und führt ins Tal hinunter. Dort bettet sie sich ein. Malbun ist schon zu sehen. Ich gehe durchs Gatter in die andere Welt. Dort ist es leicht, die Zigarette anzuzünden. Mit ihr komme ich sofort zurück. Wind will ich sein im Wind, sein Wind. Ich gumpe hin und her durchs Gatter, wie als Kind. Drüben hole ich Feuer, doch rauchen, rauchen will ich mit dem Wind. Mein Bruder kommt zurück, auch er mit einer Zigarette. Eine Weile hat er drüben Fotos gemacht. Bilder, Bilder von der anderen Welt. Пред еден месец бевме на Кушк. Брашнесто, извика тој. Брашнесто изгледаат овие планини. И кога јас почнав да се смеам, тој сметаше дека тоа е збор за мене. Не мислиш дека би можел да ти биде потребен? Хм, може би, ке видиме. И дивата коза, ова богатство, таа не избега, напротив. Дури почна и да паса. Повтор пат го гледам брат ми денес како оди по негото и повтор пат го истерува времето. Едноставно го истерува од нашите глави и го тера понатаму. 26 години не сум била тука. Но како може да не се сеќавам? На патиштата, височинките, долините, само две фотографии се заводени длабоко во мојата глава. Со Перу е чиста спротивност. Перу е вистински. Се сеќавам сосема точно на Перу. На една од двете фотографии еден гледа со златна коса и насмевка кон мене. Таа настана во долината на Аф. Ах, долината на Аф, како бран се тркала планината надолу, најубава уметност.
Тука може да имате се освен страх. Одиме. Задевање се овие планини, некој си игра со нас, на само едно свртување на патот и планината веќе исчезнала. Дали овие височини длабочини имаат вистинско име, од пред милион години? На грич, три млади коња. Пасиштето е она што мислам, а она што мислам и го гледам. Три млади коња, пријатно, си пасат треба. Дали јарника е меѓу нив? Гривите остават да им се веат. Го гледам небото, го гледам брат ми. И зеленото растение како салата. Индиго. Гледам неверојатни существа. Тука некој би можел да мисли на се освен на страф, да создава, да љуби. Она што го мислам, го гледам. Ах, гледам игра на висина на долината, два света се, меѓу нив само една ограда од летви. Едниот свет е ветрот, и зелен и висок и смел ветрот што вее, и блиско е до негото. Другиот е без звук, води кон долината, таму е положен. Оттаму може да се види и Малбун, одам низ оградата во другиот свет. Таму е лесно да се запали цигарата. Со неа веднаш се враќам, ветер, сакам да сум јас, да бидам во ветрот ветер. Се препелкам навам натаму преку градата, како да сум дете. Долу земам оган, но да пушам сакам со ветрот. Мојот брат се враќа и тој со цигара. Некој време фотографирал долу. Слики од другиот свет. And finally, a little excerpt of the last text in the book, the beginning. Ich selbst. Hier ist Wind und Grün, hier ist die Katze. Goldnäschen, Katze, Sphinx und Tigerin. Oh, was man alles von ihr lernen könnte. Nichts und niemand bringt sie davon ab, ganz und gar sich selbst zu sein. Kein Jota weicht sie von ihrem Willen ab. Spielen will sie, spielen, sie ist jung. Und jagen und sich am warmen Boden wälzen, genießerisch und sich streicheln lassen. Ist doch ein Schatz, der liebe Gott. Ein Schatzgeheimnis. Mein Bruder auch. Und die Gräser, und wenn sie glänzen im Regen. Und dann der Regenbogen. Ein Jahr, ein Leben. Und wie der Bach den Namen abgibt beim Eintritt in den Fluss. Der Fluss den Namen abgibt, wenn er ins Meer kommt. Oh mein Meer, mein liebes Meer, so glücklich ist der Fisch. Was steht geschrieben in geduldigem Stein auf Delphi? Mensch, erkenne dich selbst. In alten Schriften steht erkennen für lieben. За крај, почетокот од последниот расказ. Јас самата. Тука е ветрот и зеленото. Тука е мачката. Мача со сино носе, свинга и тигрица. Ах, што се може да се научи од неа? Ништо и никој нема да ја одврати од тоа да биде целосно своја. Ни една јота не може да ја оттргне од нејзината волја. Сака да игра таа, да игра. Таа е млада и да лови, и да се тркала во топлата земја уживајки и да се гали. Богатство е милиот Господ, скриена тајна, и мојот брат исто така. И тревите, и кога блескаат на дождот, и потоа виножитото. Една година, еден живот. И како потокот се откажува од своето име на влезот во реката, реката се откажува од своето име, кога влегува во морето. О, моје море, моје милно море! Толку е срекна рибата. Што стои напишано во трепеливиот камен на Делфи? Човеку, спознај се себе си. Во старите ракописи, спознава значи љуби. Благодарам. Ете, почитувани, имавме можност да слушнеме Ирен Ник и незината зборообразувајќи ги местата и во оригинал. Јас книгата топло ја препорачувам, затоа што исто возбудливо звучи и на македонски јазик. Оригиналот, нели, звучната слика ја добивме на оваа книга. И благодарам на Ирен Ник што денеска беше со нас, што сподели дел од своите зборови. Марија што нели ни помагаше во преводот и секако во незината оригинална интерпретација на македонски јазик и честитам на издавачката Куќа Вермилион за овој преведувачки потфат и секако на ЕУ инфоцентарот за потфатот заедно на книгата за европски литератури. Се надевам дека Ирен Ник не е последен пат во Скопје во Македонија и дека ќе имаме можност за уште многу вакви средби. Ви благодарам на сите за присуството.